Соработката помеѓу здруженијата на пензионери од Кочани и Куманово се остварува на повеќе полиња, со вклученост на пензионери во повеќе активности. Фолклорните ансамбли од овие две здруженија успешно соработуваат повеќе години по ред, за што сведочи и заемната посета во месеците октомври и декември на заеднички годишни концерти. Така, фолклорниот ансамбл со пеачката група и оркестарот од народни инструменти на Здружението на пензионери од Кочани во четврток навечер ќе земе учество на годишниот концерт на Здружението на пензионери од Куманово во рамките на манифестацијата „Пензионерите пеат за својот град“ во чест на прославата на Денот на ослободувањето на Куманово. На концертот кочанските фолклористи ќе настапат со четири ора и со три соло песни, презентирајќи го богатиот фолклор од Осоговијата и Кочанско. Кумановските фолклористи пак редовно се гости во Кочани на годишниот концерт на Здружението на пензионери од Кочани, кој се одржува во месец декември, на денот на формирањето на Кочанското здружение на пензионери.